Иджо, добре ден на Жешко Столче по втор пат, како си? Добро ви најдов, одлично. Ти благодарам што ја прифати поканата. По 8 години пауза повторно освои европска титула. Какво значи има за тебе? Токму така, после 8 години повторно на тронот на Европа. Дефинитивно три пати најдобар во Европа. Е стварно престиж не само за мене, за мојот тим, воедно и за нашата држава. Мислам дека сме и единствениот, мислам дека сум единствениот спортист кој што има освоено три европски титули. Така да навистина горд на тимот, на луѓето околу мене и на државата дефинитивно. Па ќе седнеш во возилото, што те вози поише, адреналинот или желбата за успех? А после сите овие години поминати на тркачките патеки и сето ова искуство што го имам поминато, верувај дека е микс и на адреналин и на желба на успех, но дефинитивно мотивот и желбата за победа е мотивот за такви резултати и дефинитивно е она што ме води кон целта на успехот. По одличните резултати дојди на градата. Твоето возило Ферари е спремно. Ке не откриеш ли нешто повеќе околу тоа и како дојде со работката со Ферари? Па имаше долго, подолги разговори во врска со овој бренд, благодарение на мојот тим, на луѓето кои што се околу мене. Разговорите вродија со плод да ете, бидам повикан на тестирање заедно со инженерите и тимот кој што е заложен за Ферари од Италија. После оние тестови кои што ги направивме и резултатите кои што ги видува на тие тестови, добивме зелено светло да можеме да добиеме можноста да бидаме единствениот човек од Балканот кој што ќе се натпреварува со ваков автомобил и ќе го представува овој бренд во шампионатот на Рицко-Брзинските надпревари. Верувајте дека сум почестен што имам таа можност да бидам првиот балканец кој ќе го представува овој бренд во Европа. Дали може би тоа сега носи поголем товар? Дефинитивно, апсолутно да сте позади воланот на еден ваков автомобил е стварно престижно и одговорност бидејќи го представувате брендот кој што е врвот во моторспорт. Колку е дане важна алка во твојата кариера? Дефинитивно човек кој што е многу значаен за мојот успех, човек кој што е, би кажал, моја десна рака и голема заслуга од сето ова што е направено е токму благодарение на него. Дали ден денес се плашиш од неуспех или веќе тоа го нема? Па не би рекол дека се плашам, но притисокот е многу поголем. Знаете како е, три пати освојувате Европа, сите очекуваат од вас дека ќе бидете на врвот. Самата публика, организаторите, сите околу вас, дури и од тимот, очекуваат дека вие секогаш ќе имате перформанси кои што освојуваат пиедестали. Така да можам да кажам дека има голем притисок, но после сите овие години се справувам релативно добро со тоа. Кој е рецептот за да биде шампион? Рецептот е упорност, издржливост, луѓето околу вас, психичката состојба која што мора да биде во топ форма секогаш, верувајте, бидејќи ние спортистите знаеме после мали неуспеси да паднеме психички, но битни се луѓето околу вас кои што во тој период ќе ве кренат и ќе продолжите да освојувате што повеќе добри резултати. Тешко ли е да се биде успешен спортист кај нас и дали добиваш финансиска поддршка од државата? Дефинитивно е тешко, да. Но како што кажав, моите луѓе околу мене работат на тоа да обезбедиме буџет онако како што треба. Се надевам дека наредната сезона ќе имаме све што треба да можам да го покажам мојот потенцијал со ова возило. Значи државата не дава поддршка? Дава, Агенција за млади и спорт како институција која што е задолжена за спортистите во Македонија дава поддршка, но мислам дека е не толку доволна во однос на трошоците што се потребни во овој спорт. Мораме да спомнеме дека доста се намета познатите кои што рекламираат брзи кредити, а ти си еден дел од нив што рекламираш VLT и слично. Каков коментар имаш на тоа? Па, сум кажал многу пати. Верувате, тоа е компанија која што ме поддржуваат, тие се компанији кои што ме поддржуваат во мојата кариера. Без нив, без нивната поддршка, апсолутно ова не би постоело. Оваа приказна не би била возможна, бидејќи знаете како е многу тешко да обезбедите спонзорство од компанији во Македонија за еден ваков тип на надпреварување. Искрено да ви кажам, не гледам ја причина, бидејќи сите спортисти, светски спортисти го рекламираат, ги рекламираат и тие брендови, така да не гледам причина зашто тоа би му сметало на некого кога сепак
преку нивната донација јас ја представувам оваа држава надвор во светот и правам резултати. Тешко ли е да се биде татко на 20 тинеџери? Па не е тешко. Не е тешко, него носи одговорност. Знаете како е, јас сум стварно благодарен на Бога што имаме такви деца кои што стварно имаат разбирање за свето што ова што го правам. Заедно со мојата сопруга ми даваат максимална подршка и верувајте дека сум горд на тие деца. На кои луѓе би им кажал фала во изминатава година и зошто? На сите луѓе што се околу мене, пред се на луѓето од мојот тим, бидејќи стварно се пожртвува за све ова што го направивме. Ова беше тешка напорна сезона за нас. Моите механичари, сите оние луѓе кои што беа апсолутно нови трки, моите спонзори, моите партнери кои што се околу мене, така да еден магичен склоп кој што ете дава резултати како што малкумина го прават ова Македонија. Што очекуваш од новата сезона? Почнува во април, ако не се лажам. Ќе биде тешка сезона, дефинитивно да, очекувањата се секогаш. Прво место, рекорди, но ќе биде интересно, бидејќи за прв пат возам ваков автомобил со заден погон, со тонку мокност, 700 конски сили. И ќе ми представува проблем што тестовите на рицко-брзинските трки се невозможни. И за жал ќе отидеме директно на првата трка без тест направен на таков вид на стаза. Но се надевам дека ќе биде све како што треба. Беше ли за тебе успешна 2023 година? Дефинитивно успешна. Покрај овој голем резултат што го направивме, освојување на европската титула покрај таква конкуренција, покрај толку многу надпреварувачи, е стварно престиж и се надевам дека ќе се повтори во наредните години. За крај, што ги им порачаш на твоите фанови, па и на гледачите на Жешко Столчево новата година? Па, пред се, би сакал да се многу, не знам, смирени, да го живееме животот онака како што треба. Знам дека е динамичен период, знам дека сите лудуваме и трчаме по некој финансиски бенефит, но би сакал сето тоа малце да се смири, да ја видиме правата суштина на животот и едноставно помалце нервози, повеќе уживање, здравје и среќа. Ти посакувам многу успех во новата сезона, па и во новата година. Ти благодарам и тебе да продолжиш со овие емисии, што повеќе емисии и што повеќе разговори за спортски резултати од наш спортски аспект. Хвала ти многу. Ти благодарам. Хвала.